Гласањето започна точно во 7 часот. До сега, до 10 часот, не се евентира никакви проблеми. Гласањето се објава во најдобар рек. Од вкупно 508 гласачи, до сега излезеността е 10%. Отворено беше на време, во 7 часот почна избирачкиот процес. На избирачкиот список има 556 гласачи. До сега, за овие неколку часа, од почетокот на гласањето до сега, тоа се одвива без проблеми. Точно отворено во 7 часот, проблеми нема, одзивот е задоволува, бидејќи во раните утрински часови, знаеме, народ уште си има домашни проблеми, си седе во домашните покупни, на излезенство отприлика околу 5-6%. После овој референдум очекуваме нешто запорно. Не до сега како што беше, се запорно одиме. Затоа се надаме сите возрастните, јако сум 70 години. Се мислим ке биде порно нешто. Во тие 70 години не сум видел ништо варно. Шо ќе решат това? Друго ништо, не знам. Они си знаат. Па да биде убаво, да биде за младите, а и ние по старите. И така и така, ама по младите да имат по-добар живот, по-убав живот. Поочекувам се најдобро. Се надавам дека едината е таму кај што сега треба да одиме. Се позитивно. Најубаво за Македонија, за македонците. Децата ни избегаа у странство, да ни се вратат.